Здраво луѓе, сега ќе направиме едно видео како може да трейдаме на Binance. Јас ќе го правам ова од компјутер, вие можете исто така на телефон. Мислам има различен user интерфејс, али јас преферирам секогаш да трейдам на компјутер. Мислам, за мене е поубаво. А ако се наоѓаме на Binance, пример, .com, гледате страната, треба да отидеме на Trade и Spot. Кога ќе отидеме ваму, ваму ќе видиме кој trading pair го има. Значи, тука имаме Bitcoin со USDT. Еве, пример, јас сакам, не знам, да купувам. Еве, ќе одбереме, тука може да одбереме коин. Еве, јас, пример, ќе купам интернет компјутер. И ќе го одберам, значи, ова ICP со USDT trading pair, затоа што јас имам USDT. Нормално, на wallet секогаш ќе треба да проверите дали имате USDT, за да може да купувате. Ќе отидам на ICP и сега да објасниме како можеме да купуваме. Значи, купуваме секогаш на spot, cross isolated grid, нема да го објаснам сега и препорачувам да не го пипкате. Тука, значи, имате лимит на цената, према на која цена на вас да ви се купи. Пример, гледате, моменталната цена се гледа тука, 12,870, 873, 74. Гледате, таа постојано се менува. Затоа вие може тука да си ставите по која цена сакате да го купите одредениот коин или токен. Ставате ваму, пример, колку ICP сакате да купите, пример, не знам, 0,5 сакам да купам и ќе ви каже колку долари ќе ве кошта истото. Исто така може тука да ставите место да ставите колку ICP сакате, може сакате да ставите колку долари. Пример, за 20 долари, тоа ќе ви прерачуна 1.55, затоа што вие купувате цена за 12.868. И, пример, ќе треба тука, кој ќе биде ценава иста на вашата цена која сте ставиле, ќе се изврши купувањето. Доколку, и сега тоа може да се чека, пример, доколку коинот, пример, порасне поголем од оваа цена, може ќе треба да чекате за да падне, а може и никогаш да не падне. Пример, ако сакате на брзинка да купите, на брзина ќе отидете на маркет и тука на маркет секогаш ќе ви ја купи по оваа цена. И, пример, ставате тука колку долари, толку долари сакам да купам. Идете buy ICP и едноставно ќе ви биде купен самиот токен. Е, прво да видиме со лимит. Еве, јас ќе купам со лимит. Јас сакам, гледате, 849, јас сакам да го купам за 848. Прво сакам да купам за 10, а еве ќе бидеме за 15 долари, ќе земам 1.16 ICP. Гледате, оваа се променува цена. Сега доколку кликнам buy ICP, директно ќе го купам, затоа што мојата цена е поголема од постоечката цена. Е, прво ќе ја смалиме цената, за да видите како ќе се изврши купувањето. 12,835, еве, на прво, и стискам buy ICP. Гледате тука, ќе имам open order, значи мојата цена, еве ја, тука ќе покажа едно као жолтко квадратче и ќе се чека мојата цена да испадне за да можам да купам ICP. И прво може ќе треба, као што кажам, може ќе треба да чекаме прилично долго време. Еве, прво гледаме дека се смалува, би требало да дојде на 835 и да го извршиме купувањето на ICP коинот. Еве, сега се зголемува, се намалува. Као што кажав, може ќе треба многу. Например, за да прекинеме, доколку не ќеме сега, пример, да купиме ICP, можеме да стиснеме ваму на ова као канта, тоа е cancel, или доколку имаме повише open order, сега сакаме да ги затвориме сите, ќе идеме cancel all. Е, пример, јас ќе одам cancel all, confirm, и ќе го завршам, нели, ќе го прекинам моето купување. Еве да видиме, прво со маркет ќе ставам, нели, 15 долари, доколку направам, директно ќе го купам ICP токенот. Еве, прво ќе отидам buy ICP и гледате submitted exchange market buy order for ICP by using USDT. И кога ќе отидам во спот, ќе можам да го најдам ICP токенот што јас сум го купил. Еве, пример, ICP сум купил, моментална вредност 14.95 долари. Доколку сакам исто така да го продадам, исто ќе одиме во спот. Како што кажав, ваму ќе го најдеме ICP. Ќе го селектираме. Ќе отидеме, значи, ваму ќе отидеме sell, исто така кажав, значи, на лимит ќе можеме ние да одбереме цената, на маркет, директно маркетот ќе ни ја одреди моменталната цена. Пример, тука исто така може да селектирате, доколку не знаете колку ICP имате, тука може да ставите на 100%, отидете sell ICP и ќе видите дека ICP више во спот нема. Толку е едноставно тргувањето со крипто на Binance берзата и мислам дека секој би можел лесно да се снајде со ова видео. Поздрав до сите!